Владата донесе одлука за еднострано раскинување на договорот за концесија за изградба на хидроелектрана на река Блатешница, соопшти денес градоначалникот на Виница Митко Костадиновски. Денес е извојувана уште една значајна победа за жителите на село Блатец. Со одлука на Владата на Република Македонија, еднострано е раскинат и договорот за концесија, со што се заокружува уште еден важен чекор во заштитата на јавниот интерес и природните вредности на овој простор. Објави градоначалникот на Виница Митко Костадиновски. Жителите на Блатец со години протестираа против изградба на малата хидроелектрана, истакнувајќи дека проектот ќе има негативно влијание врз реката Блатешница и животната средина. Нашата 10-годишна битка за поништување на концесијата на река Блатешница, која се одвиваше континуирано во целиот тој период, кулминираше со протестите на 20 февруари оваа година и од овие протести произлезе единственото барање на местната заедница и граѓаните на река Блатец, испратено до надлежните министерства и до владата, барање за укинување на концесијата на река Блатешница од веќе познатите наши аргументи. Покрај владата, Советот на општина Виница, жителите на Блатец имаат бројни чинители за кулминација на овој процес, за кои тие се благодарни. И тука морам да истакнам јавна благодарност до градоначалникот Митко Костадиновски, кој недвосмислено застана на наша страна и беше на располагање 24 часа, помагаше на секој можен начин, тој и со неговиот тим, за да дојдеме до ова што, нели, денеска е дојдено. Исто така мора да упатам исто јавна благодарност до пратеничката Даниела Христова, која исто така како пратеник ги искористи сите своји можности и надлежности да ги запознае релевантните фактори во државата за нашата оправдана борба.